Нема решение за јавниот превоз во главниот град, ниту предлогот за набавка на нови екоавтобуси, ниту за воведување брз автобуски превоз не добија зелено светло од мнозинството на Советот на град Скопје. На денешната седница советниците од ВМРО-ДПМНЕ беа против предлогот на скопската градоначалничка Данила Арсовска да почне постапка за набавка на нови возила за ЈСП. Сите други советнички групи гласаа за. Председателот на Советот од редовите на ВМРО-ДПМНЕ Трајко Славески кажа дека нема да ја гласа одлуката затоа што во буџетот за 2024 немало пари за оваа намена, а советниците од владеачката партија имаа замерки и за недостигот на информации од за тоа колку автобуси треба да се купат и колку тоа би чинело. Арсовска пак со критики до ВМРО-ДПМНЕ за намерни блокади на штета на граѓаните. Сега на крајот на август ниту во буџетот на град Скопје за оригиналниот 2024 година, ниту со ребалансот, не се определени средства буџетски за набавка на автобуси, на екоавтобуси. Ваква предлог одлука би имала смисла откако ќе го изгласиме буџетот за 2025 година, во кој што ќе има стриктно определена ставка и сума за набавка на автобуси. Затоа што како може да носиме сега набавка, одлука, предлог одлука за набавка на автобусија нема средства за тоа. Мора да имаме подлога, мора да имаме буџет. За да повеќе нема оправдувања, јас денес од оваа говорница нема да се тргнам додека не кажете конкретно како сакате да изгледа оваа одлука, ќе прифатам секаков амандман во истата секунда кога ќе ми го дадете. Ако сакате средства во буџетот, а не сакате од финансирање од страна на комерцијалните банки, подготвени сме во истава минута да направиме одлука за измена на буџетот и да изгласаме денеска заедно со се оваа одлука, за да биде по кејфот на некој, за да не може да ги избегнува сите овие работи кои што тука сакаат да се презентираат. Тоа е единствениот начин денеска да знаеме кој на вистина сака да се реши проблемот со јавниот превоз во градот Скопје, а кој не. Затоа што на секој од нас му е јасно дека тоа кое што се прави во изминатите 2,5 години не е нешто кое што нашите скопјани го заслужуваат. Дали ќе се изгласа позитивно, дали нема да се изгласа позитивно, имајте на ум сите, ние, дека денеска утврдуваме потреба за набавка на автобуси. Доколку не се изгласа и оние кои што нема да гласаат, сметаат всушност дека во градот Скопје нема потреба за набавка на нови автобуси. Даваме поддршка за концепт, еве кој што не победил на изборите. Заради тоа што сметаме дека само така ќе ги подобриме условите за користење на јавниот превоз на граѓаните. Не помина ниту точката за воведување на брз автобуски превоз, на што инсистираа советниците од СДСМ како добро решение за градскиот сообраќаен хаос, проект за кој од ЕБОР е земен кредит од 70 милиони евра. Иако според најавите на денешната седница требаше да се дискутира и за пренамена на средства од градската сметка кои ќе се употребат за поправка на 30 автобуси на ЈСП, ваква точка не се најде на дневен ред. Советниците попладнево треба да одлучат и дали ќе ги поддржат дополнителните програми за работа на комунална хигиена и вработување на околу 120 лица кои треба да помогнат за поголема јавна чистота.